Кој е одговорен за хаосот со биолошката терапија на онкологија? На оваа тема партиски реакции имаја и СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. Надлежните си ја префрлаат топката кој е виновен. Пациентите на Клиниката за онкологија и радиотерапија седум дена се без потребната биолошка терапија која им е животно потребна. Онколошките пациенти од цела Македонија се соочуваат со недостиг на потребната терапија, недостиг на здравствен кадар и елементарни услови за лекување. Овој колапс што се случува на Клиниката за онкологија и радиотерапија е уште еден показател за неспособноста на премиерот Мицкоски и министерот Таравари. Се работи за една иста мафија на смртта која од тешката болест на луѓето профитира и прави бизнис, додека континуирано истите веледрогерии добиваат политичка заштита од политички структури блиски до СДС и ДУИ. Дали е точно дека веледрогеријата Пановски, која важи за блиска до СДС, истата веледрогерија каде ќерката директор на клиника Ирина Пановска набавуваше лекови од таткото директор на веледрогеријата во време кога ним блискиот министер за здравство Филипче раководеше со здравство, го уценува со цени македонското здравство?